Благодарам. Вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров на Фејсбук напиша дека хитно е потребно расчистување на случајот со Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Ги читам вечерва новите информации во серијалот Новинарски истражувања околу состојбата во Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Печатокот е загрижувачки, напиша Димитров на Фејсбук. Тој додаде дека хитно е потребно целосно расчистување на овој случај, мора да се истражат сите наоди да се открие целата слика. Од за државата само едно нешто е поголем срам од спекулации за наводна злоупотреба на пари на европски даночни обврзници, а тоа е кога во тие сомнежи би имало вистина, напиша вице-премиерот.